Додека на преговорите во Виена се води битка со времето, сенаторот Том Кото не е убеден. Сад прават грешка. Иран е антиамерикански криминален режим кој што спонзорира тероризам. Треба да се стави пред едноставен избор. Или целосно да растори својата нуклеарна програма, или да доживе економско ништување и армиско ништување на нивните нуклеарни постројки. Котон може би е жесток критичар, но не е единствениот. Сенаторот и председателски претендент Линдзи Греам вели. Ако САД не се решителни да го спречат да дојде до такво оружје, Иран ќе предизвика тркаво нуклеарно вооружување во најнестабилниот регион на светот, со што се зголемува веројатност на оние кои што се стремат кон геноцид да добијат и најефикасен начин да го извршат. Најдобрата варијанта е цврст договор. Да почекаме, па ќе видиме ставот на демократот Бен Кардин за конгресното одобрение на евентуалната спогодба. Ќе видиме дали ќе имаме неограничени инспекции и дали олеснувањето на санкциите се одветно на напредокот кој што Иран го направи за да се откаже од нуклеарната програма. Конгресот мора да направи проверка на нуклеарната спогодба, смета аналитичарот Дејвид Олбрејт. Со оглед на значителното влијание врз американската национална безбедност, оваа спогодба налага специјално конгресно внимание. Не само Конгресот да гласа за или против, туку и да дојде до легислатива која што ги втемелува и елаборира одредбите на спогодбата. И покрај напредокот во Виена, Белата куќа вели, ништо не е здраво за готова. На крајот на краиштето останува на иранците да решат дали ќе ги исполнат барањата на меѓународната заедница. И додека иранскиот министер за надворешни работи говори со внимателен оптимизам, израелскиот премиер Бенджамин Нетанјаху веќе се изјасни дека не се работи за напредок, туку за колапс на обидот да се спречи нуклеарниот капацитет на Иран.